Гледате ново издание на ТВ магазинот Трилинг во мигот од новата посета на претседателката на Европската комисија во Скопје и три дена по настапот на шефот на македонската влада во Салцбург, Австрија. Во јули, пред две години, фон дер Лајен во македонскиот парламент. Европа ве чека. Вашата земја е на пат да стане членка на Европската унија. Тоа го сака младата генерација. Европската унија не е целосна без Северна Македонија. Тогашните пратеници на ВМРО-ДПМН пред усвојувањето на францускиот предлог на своите гради бунтовно ги има испишано најпатриотските и македонски пораки. Две години потоа, премиерот Мицковски на панел во Австрија со помалку иронична интонација побарал. Ако преспанскиот договор беше ремек дело на европската дипломатија, нешто брилјантно, зошто да него реплицираме? И уште испоставил и реципроцитет. Зошто да го смениме македонскиот устав во време кога Бугарија не го прифаќа тамошното македонско малцинство? Фон дер Лајан и Мицковски пред себе имаат полни целосни мандати да учествуваат во новите тектонски и геостратешки потреси во Европа. Што мислите? Кој и како ќе ги надживее? Политичко прашање се уставните промени да се вметнат бугарската заедница на уставот. Но има доста дел што треба да се сработи во сите поглави, во сите области. И мислам дека веќе и албанците сакаат, освен правична застапеност, да се запази на критериумот квалитет. Да, предизвици постојат, особено кога сте припадник на некој од помалите етнички заедници. Особено кога треба да се вработите, бидејќи јас сум се соочила со истото прашање. По-логично е дека може да и полесно може да функционира коалицијата ВМРО и ВЛЕН, отколку ВМРО и знам. Знам, мислам дека на почеток играат на националистичка карта, кога некош било спротивно на европскиот пат, тока се европскиот пат, значи токму таа влада беше на Ахмет и Груевски. Со секоја промена на гарнитурата најавуваме реформи во македонскиот образовен систем. Па искрен да бидам, дури и не знам дали најавуваат некако образованието, никој не го исапи за озбилна приказна, така едноставно никој не се бави со каде треба да биде високото образование од денес. Во Македонија не е направена ниту една евалуација на ниту еден универзитет, факултет, институт. Точка. Во Македонија има можеби 5-6 професори што се меѓународни евалуатори, никој не ги вика да направат ништо, а никој не спроведува никаква евалуација. Сепак сметам дека и во помалите градчиња постојат можности за да се најде работа и да се вработите. Седете Трилинг, а мој вечерашен прв соговорник ќе биде Изет Меджити, вице-премиер и министр за животна средина. Добре дојдовте во емисијата. Фала вам поканата. Господин Меджити, дали посетата на високата европска представничка фон дер Лајен треба да ја сметаме како утешителна или стимулативна откако Албанија ги почна преговорите со Европската унија? Мислам, добре и почести посет и тие тука и обиди тоа е во приоритетите на владата, ова влада е проевропски ориентирана. За чеко време по тој пат и да фатиме чеко и со Албанија и со другите. Кога велите дека оваа влада е проевропски ориентирана, зошто се уште сме во статус кво позиција? Дали уставните промени се главната пречка или можеби недовршените домашни задачи? Политичко прашање се уставните промени да се вметнат бугарската заедница на уставот, но има доста дел што треба да се сработи во сите поглави, во сите области. Во кој дел? Па скоро се, мислам, администрација, животна средина, правна држава. Може ли да се доближиме до европските стандарти? Може ли да зборуваме за правда и правна сигурност кога во Македонија се помилуваат наркобосови и криминалци? Не ги знам деталите, слушав нешто, но за тоа претседателката тука сум за да зборам во име на владата. ВМРО-ДПМ до сега беа остри критичари на преспанскиот договор, но сега премиерот Мицковски вели дека тоа е брилјантна спогодба. Дали владата и пред се премиерот ја подготвува домашната јавност за компромисно решение и внесување конечно на бугарите во уставот?
мислам дека до сега никој не оспорил дека бугарите треба да видат дел од уставот, туку работава е во деталите, да неме нови барања, да има некаква гаранција дека тука ќе заврши, иначе во принцип сите се за тие се фактичка состојба тука, присутни тука, ги има и на последниот попис и зошто да ги нема и како заедница, значи заедно со другите заедници во државата. Кога и сакам да потенцирам дека граѓаните тука и државата нема друга алтернатива, единствена алтернатива е Европската унија. И затоа работиме интензивно и со нашите стратешки партнери и внатре во владата да се најде најдобриот и најкраток пат, мислам да стигне до оваа цел. Кога велите дека бараме гаранции, како влада барате гаранции дека уставните измени ќе бидат последниот чекор за деблокада на македонскиот пат кон Европската унија, дали тоа значи дека се сомневате на ставовите на нашите меѓународни партнери кога велат дека веднаш по изгласувањето на уставните промени ќе има отворање на македонскиот пат кон Брисел? Не, верувам во ова дека стратешките партнери мислат добро на државата и на сите граѓани тука. Зошто тогаш барате гаранции? Какви гаранции барате? Работиме значи, на тоа и денешниот состанок и секојдневно работиме да се испеглат и да се најде најдобриот начин да чекориме кон Европска унија. Што значи ставот на коалицијата Вреди и денови го слушнав мислењето на Таравари дека имаме временска рамка од 6 месеци конечно во тој период да се изгласаат уставните промени? Што доколку не се спроведат измените на уставот? Не, јас сум оптимист. Мислам дека и Таравари сето тоа оди во прилог за побрзо решавање на прашањето, бидејќи нема друго решение, тоа е единствена алтернатива. Вие во едно интервју велите Европската унија е услов над условите за Вреди во владата и на албанците. Дали сте спремни да го услугувате лидерот на ВМРО-ДПМН и премиер Мицковски? Ако во ситуација кога другиот коалиционен партнер, знам, народски кажано, не ве есапи. До тој степен што сметаа дека и дури ако ја напуштите владината коалиција, владата предводена од ВМРО-ДПМНЕ и знам, ќе може да функционира. Може би во меѓувреме ќе се најде и трет коалиционен партнер од албанската етничка структура. Кој? Ќе измислат некој? Друго е, мислам, знам да по-логично е дека може да и полесно може да функционира коалицијата ВМРО и ВЛЕМ, отколку ВМРО и знам. Бидејќи теоретски е можна, но практично немала влада од 90-тите и ќе нема влада во Македонија каде што не се албанците. Без втората заедница присутна во владата. Значи, првата заедница се доста представени и доволно представени преку ВМРО-ДПМНЕ, така да нема потреба значи, од вакви размислување и комбинации. Ние сме влезени сериозно, искрено, транспарентно. Работиме на целите утврдени на почеток. Тоа е борба против корупција, правна држава, економски развој, децентрализација и тоа го правиме. Значи, 100 милиони евра веќе се доделуваат на општините, без разлика на нивната политичка припадност или од каде потекнува градоначалникот. Ја бев на канцеларија, тука беше градоначалникот на Кочен и од тука одам во Теарце. Сето тоа, значи, во интерес на граѓаните, без разлика на политичката провенијација и работим интензивно на овој план. Знам, мислам дека на почеток играат на националистичка карта, не знам што им треба, бидејќи не е свойствено за нив, бидејќи произлегуваат од Социјалдемократскиот сојуз, до вчера се бореа за граѓански концепција од еден екстрем на друг, но тоа е нивно право, нивно размислување. Мислам дека последно време, посебно за балансерот, имавме координација со министерот Минчев и пред јавноста, значи имаше унифицирани ставови и став и од премиерот, и од мене, и од Минчев во однос на балансерот, дека правичната застапеност е уставна категорија, балансерот е со изминат рок, треба да најдеме нов механизам, нов правен
правно да се реши, значи, законско решение за правичната застапеност на сите заедници во Република Македонија. Како ќе функционира новиот закон за правична застапеност? Прво, значи, се работи за уставна категорија, и тоа е над законот и над механизмите како што е балансерот. Значи, мора да се почитува уставната категорија дека треба да има правична застапеност на заедниците, на сите заедници во јавната и државната администрација. Работиме, веќе се формира работна група која што ќе најде законско решение кое што ќе го испочитува ова уставна категорија за правична застапеност и квалитет, но воено да не се коси со уставот и да не им дадеме пак можност или прилика, значи, во Уставен суд да се укине. Туку тоа да биде најдобро и долгорочно решение за да има правична застапеност, но воедно и квалитет на новите што ќе бидат вработени во јавната и државната администрација. До кога може да се очекува усвојување на новиот закон за правична застапеност? Мислам дека брзо. Прво, имаше и став и од министерот дека сето тоа што е отворено од порано, значи, ќе оди по принципот на балансер. За другото, значи, ќе одат со политички договори меѓу партнерите, значи, да се испочитува ова уставна категорија. Бидејќи има една анализа и од бившиот министер за администрација, редовите Навлен, тоест од Алтернатива, каде што покажува и докажува дека правичната застапеност одела со побрз интензитет, со политички договори, кога немало балансер, отколку кога имало балансер. Тоа со 2015-та па навака. Мислам дека работната група ќе се во неа, значи, ќе има и професионалци, ќе има луѓе од универзитетите тука, експерти од областта, и ќе дојдеме до најдобро решение и што ќе биде најдобро и долгорочно решение. Кога сме кај правичната застапеност, сега вас ве прашам, колку македонци имате во вашиот кабинет? Или колку во вашиот кабинет има вработено србин, може би, влав? Во Министерство за екологија мислам дека има повеќе од доволно. Што значи тоа? Тоа значи дека има 200 вработени, сигурно повеќе од 100 се македонци. Кога? Са срби, други, мислам, треба да навлезам во тоа, да анализирам, но... Како ќе изгледа правичната застапеност во секторот кога кај Артан Груби, додека беше вице-премиер, се вработија 90% албанци без соодветна сразмерност? Зарем македонците не ги интересира, например, пржинскиот договор? Вака, мислам, се креира прва погрешна перцепција. Во политиката е многу битна перцепцијата. Значи, кога немало балансер, и ова била само уставна категорија, на почетокот, значи, имало секретаријат за имплементирање на Охридскиот договор. И идејата беше, таму се отвараа конкурси, се вработува албанците тука, се филтрија, се вработува тука и од тука после се прераспредуваат по државните институции каде што ги нема воопшто и ги има само малку. И затоа, значи, не треба сега да се прави лажна перцепција дека таму ги има само албанци. Тие албанци не се за политички систем или за рамковен. Тие се таму привремено вработени за да се прераспределат по државната администрација. Ја ќе поставам обратно прашање. Како и покрај тоа што е уставна категорија, и покрај тоа што имало балансер, значи, има одредени сегменти од државната и јавната администрација, и покрај тоа, значи, нема ни еден албанец. Ако е што во специјалната единица Тигри или во некои други институции, значи, затоа мислам треба да работиме на тоа да има законско решение и без разлика кој е директор, кој е министер, кој раководи моментално со институцијата, треба да биде еднаков кон сите и да припази, значи, да го испочитува тој нов закон за правична застапеност, и тогаш имаме рано. Се согласувам дека на почеток за албанците беше многу битно само квантитетот, да бидат присутни во јавната и државната администрација, но со време, значи, еволуираат состојбите и политички, и кадровски, и мислам дека веќе и албанците сакаат, освен правична застапеност, да се запази на критериумот квалитет,
бити сакаат, ако се вработи албанец, да се вработи тој што е најшколуван, најподготвен, бити тој утре, задутре ќе може најдобро да ги служи граѓаните. Се заговара реформирање или реформа во безбедносните структури. Се чини дека, како да вие говорам, како коалиција вреди, останавте настрана во делот на реформа во безбедносните структури. Што е вашиот став во однос на спојувањето или ваквиот досегашен принцип на функционирање на АНБ и Агенцијата за безбедност и националното разузнавање? И тука сакам да дообјаснам, бидејќи на граѓаните па им не име и задача, значи да ги следат сите детали. Ако се однесува до Агенцијата за разузнавање, значи тоа што е кај председателот на државата, и во минатото, значи немало представник од ДУИ или некоја албанска партија таму. Значи и директорот и заменикот биле од Социјалдемократскиот сојуз. Тоа што едниот бил албанец, но тоа не бил делегиран таму од албански партии, туку бил дел од Социјалдемократскиот сојуз. Затоа и нашиот договор при формирање на владата е сето тоа што имал Европскиот фронт, но Европскиот фронт, значи албанските ДУИ и другите албански партии, тоа го наследува и ќе има представници од ВЛЕМ. Но ние не можеме да претендираме да ги замениме и албанците кои што биле од Социјалдемократскиот сојуз, како што било случај во Агенцијата за разузнавање. Значи, сакам да дообјаснам, во Агенцијата разузнавање, кај председателот на државата, и во претходните 8 години немало представник од албанските партии. Имало албанец, но тој бил од, значи, од редовите на Социјалдемократскиот сојуз. Во АНБ, значи, имало заменик албанец, се уште има и сега има заменик албанец, кој што е професионалец близок до ДУИ и другите структури. И мислам дека и тој ќе се замени, како што се замени директорот, скоро време ќе се замени и ќе има заменик директор албанец, кој прво ќе биде професионалец, но не мора и да биде политички представник на ВЛЕН. Туку треба што, да... што е вашиот став? Дали треба спојување на овие два сектори? Размислуваме, работиме на тоа, информирани сме за тоа. Значи, тоа оди во... Веќе Македонија е делот на тоа, претендира да биде делот Европска Унија и полека, значи, ги фаќаме тие стандарди и тие модели на функционирање, значи, со нашите партнери. Да не биде тоа распространето на неколку делови, малце кај председателот, малце во тука, па малце во одбрана. Туку моделите кои што функционираат, мислиме дека да ги усвоиме и функционираат и во нашата влада. Не го чувствувате како влада, како своевиден пор? И плюс, значи, за прв пат, значи, во историјата на оваа држава, напротив, значи, сме навлезени и во безбедносниот сектор, значи, УФР прв пат има директор албанец. Тоа го немало ни ДУИ, ни никој порано, тоа го има прв пат, значи, вреди во коалиција со ВМРО ДПМНЕ во оваа влада. Има и јавни реакции од челниците на ДУИ, дека албанците во Македонија имаат и други патишта за Европската Унија. Ве враќам повторно околу македонскиот пат кон ЕУ, бидејќи велите дека еден од приоритетите што побрза интеграција кон Европската Унија. На што би звучи ваквите најави од интегративците? Дали помас и за вас и не дестимулирачки пораката дека ако Македонија до пред неколку години важеше за лидер од земјите во регионот кон Европската Унија, сега драстично заостанува. Бевме во пакет со Албанија, Албанија... На кој години мислите? На 2004-та? Тогаш лидер шо бевме и не го фативме чекор. Или сигурно не мислите на владењето на ДУИ со Никола Груевски 11 години. Мислам, ако некош било спротивно на европска владата, спротивно на европскиот пат, кога се европскиот пат, значи токму таа влада беше на Ахмети и Груевски. И тогаш беше целосно изолирана нашата држава. Зборувате за владата на Никола Груевски и Али Ахмети, во која и вие партиципиравте лично? Да, ја бев градоначалник. Значи, и не го спорам тоа, имам дел од вината, но не мислам дека имам и одговорност како лидерот на партијата и се тоа.
Но ако сакаме, значи да ги отвориме картиве, да ги отвориме. Мислам дека токму кога дуи биле постови, повеќе добиле граѓаните, албанците и државата. Дали ако... Како што е пример, значи тоа не беше случај додека бевме на коалиција со Никола Гуревски. Кога паднавме на 10 пратеници, се зашлени Македонија во НАТО. Стана дел од НАТО. И сега, мислам, истото ќе се... може да се случи, оти тоа не се случи во последните 8 години. Имаше декларативно, имаше изјави убави, но ни милиметр не зачегоривме кон Европска унија. Ако... Да, мислам дека може истото да се случи и овој пат, кога дуи се слаби, граѓаните и државата се поопајаки. Токму во однос на евроинтеграција. Ако продолжи стагнацијата на македонскиот пат кон Брисел, постои ли опасност од внатрешни турбуленци во државата? Ние сме дел од НАТО, ние сме партнери со членките на НАТО, ние сме гарант дека ова влада е оди на добар пат и проевропски чекори, и јас сум оптимист дека и ќе чекорим и ќе го заокружиме тој пат во интерес на граѓаните и државата. Ако во наредните 6 месеци не се изгласат уставните измени, ќе напуштите владината коалиција? Не сме влезени да напуштиме. Значи, работиме секојдневно и мислам дека во врвните приоритети е евроинтеграција, и уште еднаш кажам дека немаме друг пат, единствен пат на овие граѓани и државата е евроинтеграција, и мислам дека секој ден работиме во таа насока и ќе заокружиме успешно. Што значи дека како да си легнавте на брашното, како ќе ви диктира Мицковски, така ќе функционирате? Што диктира Мицковски? Па бидејќи предходно предупредувавте и на некој начин се заканувавте, ако нема уставни промени, ќе напуштиме владината коалиција. Ако навлеземе, значи, во изборна кампања, можеме и за другите кои што кажа, и да анализираме, но на истата кампања ние имавме повеќе приоритети. Значи, на ова работиме, но резултативе не се видливи, но исто така се заложивме и за борба, значи, кон казино бизнисот, каде што веќе има видливи резултати. Еден од столбовите или договор за новата влада беше и децентрализација, и значи се случува револуција во секоја општина, значи за месец два ќе се види, значи сегде каде што се решаваат конкретни работи за граѓаните, за подобар стандард на граѓаните, и мислам дека и на тој начин ние не можеме да збориме за цело време за европски фронт, ЕУ стандарди, а луѓе да ги оставиме да се бават се уште со канализација и водовод, немаат вода за пиење. Идната година следуваат локални избори. Ке настапите самостојно или ке ја продолжите оваа коалиција како вреди? Како мислите самостојно? На престојните избори. Ке настапите самостојно? Што мислите по самостојно? Самостојно говорам како одвоени партии или како коалиција вреди? Не, ние настапивме, значи, заедно, како вреди и на парламентарни избори, и во влада сме како вреди, како влен, и нема никаква дилема дека и на локалните избори ќе настапиме како влен. Нормално, работиме тоа да се прошири. Може би се некоја веќе испаѓаат од Европскиот фронт, се распаѓа Европскиот фонд, може би некој дел од тие ќе бидат во коалиција со влен, може и некој турска партија. Но рано е, мислам, за тоа, но влен, значи, нема никаква дилема. Дилемата е дали до тога што влен ќе се истопи во едно, или ќе биде само чадор на овие 4-5 субјекти, но по секоја цена, значи, влен ќе настапи заедно на наредните локални избори. Можни ли се предвремени парламентарни избори едната година заедно со локални? Рецепт кој многу често го применуваше екс-премиерот Никола Груевски? Мислам дека нема потреба. Ова мнозинство или ова влада е поддржана од 78 пратеници, може и нешто повеќе, некој повеќе. Значи, тоа оди до двотретинско и секој што посакува повеќе од ова, мислам, е непотребно и нелогично. Задоволни сте од функционирањето вреди ВМРО ДПМНЕ? Знам, бидејќи, или во текот на разговорот забележав дека имате одредени
резерви кон коалицијата, односно третиот коалиционен партнер? Ние немаме. Значи, они ако имаат, нека го кажат тоа, или посакуваат некој друг партнер, може би посакуваат со други да имаат коалиција. Но тоа е нивно право, нивно размислува, ние немаме проблем, значи внатре во владата функционираме коректно, се разговара, се преговара, се наоѓаат решенија, има демократски капацитет и мислам дека е стабилна влада која што може да работи во интерес на граѓаните. Господин Меджити, бевте во Обединетите нации со председателката Сијановски, со министерот за надворешни работи Муцунски. Каква порака сакавте да испратите од Њујорк со фотографијата на која вие стоите, односно стоите пред знамето на Албанија? Таму имаше 50 знамења, не беше само албанското. Значи, од една страна, меѓу тие 50 или повеќе знамења албанското, од другата страна е државното македонско знаме. Значи, имаше слики од едната и од другата страна. Што некој што сака тоа да го прикаже или види така, тоа е негов проблем. Јас сум значи представник на владата на Република Македонија, и се слика пред државното знаме, но воено јас сум албанец, значи тоа ние не го криеме и во нашиот устав на Република Северна Македонија стои дека сме дел од албанскиот народ. Албанското знаме поблиску го чувствувате, поблизу? Секоја има своја тежина. Едното е држано, другото е... Иначе, то албанско знаме не е само на државата Албанија, тука е на сите албанци широм свет. Вие имате нова држава Косово, имаат собствено знаме, државно знаме, но во при свадби, погреби или друго, значи секој се идентификува со албанското знаме кој што има историја од времето на Скендербег, многу датира од повеќе и сакам да презентирам дека тоа е, значи тоа се аргументи дека тоа не е државно знаме на Албанија, туку тоа е знаме на албанците широм свет. Дали е во Њујорк, дали е во Истанбул, дали е во Македонија, Грција, сите имаат државни знамења, ги испочитуваат тоа и нема лошо во тоа, но како албанци се идентификуваат со тоа знаме, од времето на Скандербег. Дали тоа значи дека се уште е жива идејата која во еден период се зборуваше, идејата за голема Албанија? Не, не, но ние не може да одречеме значи, дека сме албанци. Ако се одрекуваме од Скендербег, од албанското знаме, од тие вредности, тогаш ние треба, во тој случај не сме албанци. Значи, валјда тоа не го очекува никој. Или пак, како што не пречи, и другите заедници, значи помали заедници, го почитуваат македонското државното знаме, но воено имаат, ако е србин, и српското, ако е турчин, и турското. Но зашто тогаш не гледаме проблем, значи, кај нив, туку само кај албанци. Значи, ова не е ништо нелогично. Ја тврдам дека сум дел од оваа влада, жител на Република Македонија, ја представувам Македонија како министер, како заменик премиер, но не можам да одрекам дека сум албанец. Благодарам за извоеното време и гостувањето. Благодарам и на вас. Следевте интервју со Изет Меджити, вице-премиер. Кратка пауза за реклами и потоа продолжуваме со следниот соговорник за овој изделање на тренинг. Следете не.